Нашата најголема обврска е да продолжиме да работиме за граѓаните и ние ќе го искористиме секој миг да работиме за оваа цел. Ние сме луѓе со образ и она што го ветуваме го исполнуваме. Изјави денеска председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски пред членовите на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Зборувајќи од името на владата, Груевски најави реализација на 5 проекти за младите до 29 години. Првиот е бесплатен железнички викенд за млади до 27 години, вториот е бесплатна обука за компјутер и учење на странски јазици за млади до 29 години. Груевски уште најави изградба на перални и сушални во 5 студентски домови во Земјава, како и изградба на фитнес зони во 18 градови низ Македонија. Петата мерка ќе биде отворање на читални во Струмица, Аеродром и Велес. Ова се 5 конкретни проекти кои вие знаете дека ќе ги реализираме. Како што реализиравме и реализираме многу други. Како што преходно кажав, за сите проекти што ги набројав, ресорните министерства во соодветна процедура, соодветна законска процедура, ќе бидат реализирани од страна на институциите, органите и телата управувани од страна на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Груевски на младите им порача да веруваат во својата сила и да не веруваат на зборот на политичарите, туку во нивните дела. И вие најдобро знаете дека јас го ветувам она што сум сигурен дека може да се оствари. Може би од некои други ќе слушнете многу повеќе ветувања. Но политичарите не се добри онолку колку што можат да ветат, туку колку што можат да исполнат. Груевски рече дека младите се силата на Македонија. Тој најави дека во периодот што следува, тимови од партијата ќе посетат 15 општини ширум Македонија и на сите млади овие проекти ќе им бидат образложувани поединечно. Саш да изедам?